Утрово да си кажеме за македонскиот аграр. Што се очекувањата на земјоделците од новата влада и какви системски решенија се потребни за запирање на кризата во која тоне македонското земјоделство? Гости на оваа тема се Ѓорѓи Каракашев и Диме Димитриевски од Националната земјоделска мрежа. Господа, добро утро, добро дојдовте во студиото на Националната. Добро утро. Како е да се биде индивидуален земјоделец во Македонија во ова време да се живее? Што значи тоа да се живее од земјоделство во Македонија? Што значи? Тоа значи секојдневен предизвик. Од сите страни, значи од една страна имаме премногу климатски промени, потоа имаме некакви лоши реформи, политики спрема нас самите земјоделци. И имаме премногу. Ајде ке зборуваме за политиките, за климатските промени во текот на емисијата. На почеток сакам да кажам како е организиран ваш ден. Вие имате производство на тутун. Да, производство на тутун, овощарство, лешници. Во таа смисла прашав што значи да се биде земјоделец. Земјоделец значи да се стане многу рано, да се почне сите обврски, да се направи колку рано пред настад утринска станувате ли? Зависи кога, зависи во кој период. На пример, ако зборуваме да речеме за тутуно производството, стануваме уште во 2 сата. Од 2 сата да речеме до 8 сата, па 2-3 сати ќе одмориш малце, па од тука почнеш имаш други обврски, па фрлање на низи, па собирање, па организација друга и така натаму целиот ден. Значи нема застој, нема работно време, нема одмори, има многу непреспиени ноќи и целото време само работа и организација. Имате вработени или сами? Не, фамилиарен бизнес. Фамилиарен, да. Порано имав повеќе аргати, сега помалце, бидејќи многу се високи трошоците за производство и сите тие високи трошоци од страна на репроматеријали, на енергенси ме доведоа до некоја ситуација само ние со нашиот труд да можеме некако накрај да излеземе. Рековте тутун и овощарство? Да. Од што подобро заработувате? Вака, сега значи кај мене овощарството е во почетна фаза. Изминативе 20 години Прилепскиот регион, јас оттаму доаѓам, беше познат по тутуно производството, но последниве 20 години некако во тој дел многу слабо стои и ние сме едноставно приморани да сменуваме, да бараме други алтернативи за да останеме во оваа работа. Во меѓувреме веќе некако се сведува и самото земјоделие, посебно тутуно производството како додатна работа, плюс, значи покрај таа работа уште една работа за некаков начин да се помине годината. Колкава површина обработливо земјиште имате? Колкава е нивата ваша? Вака се, јас имам повеќе, некаде во воштарство имам некаде околу 23-4 декари, а тие се почетна фаза сега во развој. И тутун имав насадено, порано садев повеќе, по 20 некаде декари, сега некаде околу 4 или 5 декари тука останувам на таа сума. Веќе се префрлуваме и на други, оти мора некако сите трошоци што ги имаме во годината на некаков начин да ги. Механизација имате за обработка? Да, обично, најобично. Добро, вие Ѓорѓи како живеете, со што се занимавате? Што е вашата специјалност кога станува збор за индивидуално земјоделство? Така, значи ние сме традиционално земјоделско семејство, веќе трета генерација наред сме земјоделци. Вие од Радовиште? Од Радовиште, да. Значи моментално јас се занимавам со производство на зеленчук, гринарски култури во заштитен простор и овощарство, конкретно јаболко, значи. Целото производство лично ние го произведуваме, тоа е фамилиарен бизнис и го пласираме на пазарите на мало. Значи ние целата тежина, значи, на ситуацијата во земјоделието ја осеќаме лично на наш терен и можеме слободно да кажеме дека во моменталната ситуација ние земјоделците сме сведени на социјала. Сами си организирате од производство до продажба, сами си барате пласман? Комплетно, значи сме организирани од производство до пласман, продаваме на мало. Вие утврдувате цената? Пазарот утврдува цената, за жал пазарот. Значи пазарот понуда и поборувачка. Вие станувате подоцна од Диме? Тој вели понекогаш и во 2 треба да се стане. Вака сега, значи за пожирко аудиториум можам слободно да кажам дека земјоделието не е само бизнис, него е стил на живење. Значи бара многу посветеност, бара многу работа, од многу цивилизацијски придобивки, значи бара откажување. Земјоделецот значи не знае за годишен одмор, не знае значи за празници, нема К15, нема болување. Значи ние буквално земјоделците сме на некој начин дискриминирани како граѓани. Иако макотрпно се мачеме,
бакотрпно вложуваме, изложени сме значи на временски непогоди, на климатски промени, така да на крајно ефектот значи поразителен за нас. Од оваа страна на приказната погледнато, секоја година расте или барем останува иста сумата за субвенции од 2010 наваму. Државата одвојува значителни суми од државниот буџет како поддршка за земјоделството. Постојано сме во некоја фаза на континуирани реформи и повторно земјоделците се незадоволни. Може би така и во Европа, меѓутоа таму кога земјоделците, фармерите не можат да се спогодат или се незадоволни од некоја одлука на Европската комисија, сведоци сме на трактори пред Бранденбуршката порта или пак пред Елисејската палата, знаат да изреагираат. Овде во Македонија постојано има некоја незадоволство од вашата фела и постојано на некој начин сте подложни на манипулација на политиката. Колку се меша политиката во аграрот или колку маката ве тера да кога излегувате да протестирате? Што е, еве ако ве праша некој најголемиот проблем во македонскиот аграр сега, што би одговорили? Ако може да кажам, значи најголемиот проблем во македонскиот аграр е што ние произведуваме производи под производна цена. Значи нас круцијално прашање ние значи што ние работиме со чиста загуба. Кога ќе ги направиме пресметките, значи колку ни се инпутите, влезите, колку ни се трошоците и на крај колку ни е заработката, ние секогаш сме во некоја негатива. Сега, зошто ние уште продолжуваме упорно да се бавиме со земјоделие? Тоа е на некој начин врежено во нашиот ген, значи работиме како традиција и со надеж дека утре ќе биде подобро. Меѓутоа, самите рековте, кога ве прашав дали вие одредувате цената, рековте не пазарот. Точно. Живееме во либерална демократија, така и во Европа и во светот. Пазарот ја одредува цената главно и станува збор за голем број од вашите производи, од земјоделските производи, цената се утврдува глобално на светските берзи. За жал во Македонија ние сме исклучок, можеби и на друго место е исклучок сме. Точно е дека ние се декларираме како значи пазарна економија, меѓутоа сведоци сме во минатиот период, па во поскоро да речеме време, имавме државен интервенционизам. Значи државата реагираше преку разни начини, ограничуваше цени, лимитираше цени, што нас не водеа длабоко во минус. Мислам, тоа не дозволиво во услови на пазарна економија да имаме државен интервенционизам, да државата диктира цени. Затоа што се коси со здравата економска логика. И тоа апсолутно не доведува во една ситуација што е за нас катастрофална, поразителна. Така да и тие земјоделци што се на некој начин ориентирани во производство, значи се мотивирани да едноставно се откажат од понатамошното работење. Рековте главен проблем е тоа што производната цена е честопати пониска, односно генерално стално пониска од откупната цена. Како да се реши овој проблем? Еве, сега ќе ви кажеме на конкретен пример. Ние како Национална земјоделска мрежа се обративме пред значи почетокот на жетвата, се обративме до Земјоделски институт Скопје да ни изготви значи производна цена на житариците, конкретно за пшеница и за јачмен. Утврди дека 19 денари е килограм. Така, за пшеницата се утврди производна цена од 19 денара, а за јачменот се утврди производна цена од 15 денари. Значи, Земјоделски институт е референтна институција што може да ги определя тие значи цени. И врз основ на Законот за земјоделие и рурален развој по член 40 таму децидно стои дека пшеницата како стратешка култура државата е значи должна да ја откупе, значи доколку значи се случи еве обратна ситуација да производната цена е повисока од откупната, тогаш е должна да ја откупе и да ја доплати со цена на 25%. Значи член 40 точно дефинира таа материја и се случи оваа година, се случи токму тоа се случи. Ние интервениравме со барање до владата. Владата излезе од прес министр Николовски и каде кажа да точно вика, постои тоа вика, ќе интервенираме со откуп на кажа 3 лота по 5000 тона, така да околу 15.000 тона. Иначе за ваша информација, ние имаме годишно производство негде околу 170.000 тона, а нашите потреби за пшеница, за прехрана на населението ни се негде околу 270.000 тона. Така да не можеме да си ги задоволиме ни основните потреби. Меѓутоа, откупувачите честопати ја преферираат увозната пшеница пред домашната поради квалитетот, ако не се лажам. Вака сега, наводно оваа година имаше точно дека имавме намалување на таа хектолитерска тежина, значи тоа е фактички содржината на скроп во зрното. Меѓутоа, тоа им беше тоа се водат по некој правилник од бивша Југославија, што мисламе тоа веќе не е релевантно, не е меродавно. И дека
најдолен прак е 70, значи се хектолитарска тежина, што ние се движевме тука на таа хектолитарска тежина. За жал, кај нас влезе огромни количини, се влезе пченица од Украина, што дискутабилно е кој квалитет го има, пошто ние сите знаеме Украина каква ситуацијата беше таму со Чернобил, меѓутоа тоа ќе се окажат нели званичните институции. Така да ние јадеме некоја пченица со некој квалитет што е, да речеме, знак прашалник. А голем дел од нашите житарици се извезе за Грција по некој дамбинг цени, да речеме јачменот се откупуваше по 8 денара. Пшеницата се откупуваше по 10 денара и се вршеше извоз во соседна Грција. Значи ние јадеме увозни житарици, а извезуваме, мислам тоа е еден парадокс, така речи. Само се надобразам, значи од почеток на пример навистина е вака по медиумите че слушните дека се работи за поголема сума на парични средства, што секоја година државата ги издвојува по 150 милиони, но јавноста треба да слушни кои се самите трошоци за самото земјоделско производство. Некогаш и тие субвенции заедно со производствените цени нема да достигнат до таа продажната цена на самиот земјоделски производ. Тоа е прашањето, Да. но ајде прво вака. Потоа да тргнеме за точно е тоа, последни 90 години има некакво подобрување, но нас ни треба длабоки темелни промени, целосна реформа во земјоделскиот сектор. Ние, ако пред 10 години бевме во исто студио, тогаш разговаравме само за одредени. Сега треба веќе да одредени теми, проблеми, а сега треба веќе да разборуваме и за човечкиот ресурс. Значи Македонија во цели региони целосно имаме целосни целувања. Цели села празни се. Значи нема кој да работи. Сега и да сакаш и да понудиш добри услови, не знам кој ќе се вради да работи. Како ги обработувате вие вашите риби? Еве рековте сами. Да, сами. Значи сето е благодарение на индивидуалниот земјоделец, каде што наша национална земјоделска мрежа баш тука го имаме ние најголемиот учинок. А таа е таја што сите овие немирни време на 20-30 години што успеа, е флексибилна и успеа да колку толку да се задржи и да спаси државата за храна, за самото производство на храна. Рековте порано сте имале повеќе работници, ги нарековте аргати, сте ангажирале. Да. Сега имате помалку. Нема луѓе. Сега нема луѓе. Не можете да најдете или не ви се исплати да ангажирате помошници? Апсолутно. Прво ние не сме начисто со цената која ќе биде цената. Ланска година со благодарение на тутунопроизводителите со тивкиот бојкот успеавме да добиваме повисока цена на самите договори. А сега на пример до колку стаса цената на тутун? Цената ланска година стигна до 375 години, што се има случајно прв пат во историјата, но и трошоците. Реална е таа цена? Добре. Не е реална, значи ние излеговме со наш официјален став дека треба цена да биде 600 денари. Ланска година беше многу специфична. Значи земјоделието не е како останатите да речеме дејности. Земјоделието е малце поспецифично, временските услови се многу битни и така натаму. Ланска година имавме многу специфична ситуација. Првите 2 месеци многу дожд врнеше, не можеше да се расте тутунот, а потоа имаше многу сушен голем период. И сега, наместо самиот тутунопроизводител, наместо да собери да речеме 220, од 180 до 220 килограми од декар, ние имавме на некои места каде што нема хидросистем само по 70-80 килограми од декар. И сега, под автоматизам, бидејќи беше, да речеме, многу помала производот, трошоците беа фиктивни, значи имаме орање, имаме репроматеријали, џубрива, така. Сите тие работи дојдоа многу висока да биде производствената цена. Од наши, например, тутунопроизводители, дојдовме до некои 300 денари кусуро. Останува просечна плата на крајот на... Не останува. Што вели ЕСАП на крај? Нашата мисија е да земјоделецот да го заштитиме како што секој работник. Например, во Македонија има минимална плата. Ама за земјоделецот нема минимална плата. Значи државата треба да направи некоја стратегија, дали со минимални цени. Со овие Ѓорџи ќе ги спомна, значи од страна на производствени трошоци, сите тие работи да бидат калкулирани. Потоа тутуно, на пример, ако веќе зборуваме за тутуно, е трудово интензивна работа. Не можеш големи количини да добиеш. Значи, ако тоа е сето спаѓа во земјоделие, ама едната култура со другата култура нема никакви доперни точки. На пример, еве да речеме за житото имаш комбајн, имаш машинерија каде што можеш од огромни количини, на пример, машината да ги сработи, ама со тутуно не е така, значи нема комбајн. Рековте ангажиравте референтна лабораторија институтот, го замоливте да ви изработи колку чини производствената цена на пшеницата и на јачменот. За тутунот не направивте така? За тутуно не ни слегува во пресред. Излезе ми се чини од институтот, од Прилеп, ама ние со таа нивна пресметка. Што били таа пресметка? Не знам колку беше, смешно, не знам дали 200 денари.
Ние побаравме Зошто ова професионална обработена производствена цена. Како што треба да има институција од рангот Колку на е според вас производствената цена за според тутун? нас е 300 денари беше за ланска година. Значи секоја година варира во зависност од временските услови, во зависност од репроматериалите. Значи секоја година треба посебна производствена цена да се прави. Ланска година беше 300 денари. Велите Диме, ако бевме пред 10 години во ова студио изборувавме за ова, ќе зборувавме само за одредени проблеми, сега проблемите Како да го се напредиме? Сега се страшни Сега проблеми. како се доведовме како земјоделска земја, еве Македонија е аграрна земја, така и во описот и географски е така, бидејќи половина од површината на територијата на државата е под земјоделско земјиште, половина се обработливи површини, половина се пасишта, така барем покажува статистиката од последниот попис. Можеби во меѓувреме се напуштени дел од обработливите површини и зараснати во плевел, бидејќи нема кој да работи. Меѓутоа, како успеавме да се доведеме од една аграрна земја во земја зависна од увоз на храна и тоа во која 1/5 од буџетот годишен оди за набавка на храна? Зошто не можеме да произведеме доволно дури ни за собствените потреби? Одговорот е многу едноставен. Ќе кажеме со два збора. Значи, ние како земјоделци, ранејќи ја социјалата во државата, зачувувајќи го социјално мир во државата, ние се доведовме во ситуација да бидеме социјалци. Значи, од чести домаќини работници, ние се претворивме во социјалци. Значи, тоа збориме за земјоделци. Зошто? Не постоеше начин како да преживее овој народ, да речеме со 200 евра пензии или плати, минимални плати, освен преку ефтина храна. Значи, преку ефтината храна се купуваше социјалниот мир во државата. Значи, тоа беше генерална политика во државата. На тој начин се доведовме во една ситуација да го уништиме аграрно, комплетно да се уништи, значи, и да се доведеме во една ситуација да ние како земјоделци пропаднеме. Да ги изгубиме и тие, да речеме, тај капитал што го имаме, и да се доведеме во една ситуација да не можеме да оствариме проста репродукција. Значи, тоа е една погубна политика. Се додека, значи, не ги поставиме работите на здрава економска основа, се додека не креираме политики што ќе водат во развој, односно, еви тие стимулативни мерки што ги кажувате вие, се моментално популистички, треба да бидат стимулативни, значи. Зошто субвенциите во висина од 150 милиони евра не се доволни за да се направи една стратегија и да се почне да бидат парите потрошени за развој, за стимулација на земјоделското производство, а не за социјала? 150 милиони е значителна сума за да вие се доживувате себе си и да се декларирате како социјални случаи. Значи не завршуваат кај вистинските земјоделци, индивидуални земјоделци. Ги земат големи корпорации, компании, сега да не ги именуваме. Значи грото од таа сума ги земат, значи, големи фирми. Многу малку од тие пари стигат кај земјоделците. Второ, владата со одлука, значи, донесе една нова методологија за исплата на субвенции, каде имавме 30% авансно и 70% на остварено реализирано производство. Може би моделот до некаде беше прифатлив, меѓутоа се случија некои работи што владата дали ги премолча или не знам што се случи. За жал нашите земјоделци тие не успеаат тие 70% да ги земат, значи како дополнителни субвенции. Зошто? Затоа што лани бевме сведоци дека имавме климатски промени, имавме доста непогоди, значи не остварија воопшто производство. Еве конкретен пример ќе ви кажеме за тиквешијата. Тиквешијата имаше годишно производство од над 200.000 тона, значи грозје. Минатата година се сведе само на 40.000 тона, што мислам апсурд, што не се памте толку ниско производство на грозје. И така да луѓето од Тиквешкиот регион, значи, се доведува во една ситуација да не можат да ги добијат воопшто, значи, тие дополнителни субвенции, значи двојно беа казнети. Нема род, нема и субвенција од државата. Самите критериуми што беа донесени како субвенции, значи, им наложува на земјоделците да го носат нивното производство, значи, кај регистрирани откупни фирми. Овие пак од друга страна ги оценуваат, значи, по некои ниски цени, што апсолутно, значи, не ги одразува реалните цени, реалните трошоци, да мора да ги предават за да земат субвенции. Значи, тоа е една двојна уцена и од откупните фирми, од страна на откупните фирми и од страна на државата. Значи, кој заработува на вашата мака? Откупувачите, трговците? Трговците, да. Дефинитивно трговците заработуваат. Па еве се, очигледно се гледа, значи земјоделците тонеме, пропаѓаме, додека
Добро, има наповедок е формирање на нова влада, завршија изборите, почнаа преговорите за формирање на нова влада, за некој месец, можеби побрзо ќе се формира нова влада. Што се вашите очекувања од ресорот за земјоделство? Кога еве би ви дале една листа да ги напишете вашите основни 10 барања, што се клучните барања кои ги очекувате за барем запирање на падот и продлабочување на кризата во домашното земјоделство? Значи нашите идни активности ќе се сведат, значи ќе креираме јавно мислење, ќе креираме јавни политики, ќе работиме апсолутно. Ова звучи многу политички и теоретски. Да. Што значи јавни политики? Што значи како да го спасиме аграрот? Ова проблеми. Значи прво и основно мора да се пристапи Јавно кон се измена на запознае. законите. Законите што ја таргетираат материјата на земјоделието, значи на македонскиот аграр. Затоа што законите како сега што се во оваа форма се на еден начин дискриминаторски и ги фаворизираат баш тие откупни Кој фирми. закон за земјоделство? Па буквално сите закони да речеме. Буквално значи Се тоа што таргетира земјоделско значи производство? законот за тутун, законот за лозарство, винарство, законот за рурален развој, законот за водостопанство и така натаму, значи тие се закони што се од сферата на земјоделието. Ние мораме да најдеме начин како да седнеме сериозно со владата, да направиме значи сериозни промени, резови, измени во законот. Што барате низ таа промена на Еве, конкретно- низа законски решенија, што треба да Конкретно ќе ви кажеме за законот за тутун. Значи во законот за тутун имаме две интервенции. Имаме 2019 година се интервенираше по предлог значи на Министерството за земјоделие се укинаде член со кој се дозволува значи увоз на суров необработен ориентален тутун од странство. И тоа беше пресвртница во тутунопроизводството каде монополите, откупните фирми се доведува во една повластена ситуација да може да не усенуваат нас. Пошто се имаат слобода да се увезат колку сакат значи од надвор на сметка на нашето производство. Тука така да ние едноставно цените ни ги девалвира. Што треба се тој член повторно да го Апсолутно. да се повлече да се тргува? Имаше и втора интервенција, тоа беше 2021 година исто. Ние како овластен значи представник на тутунопроизводители беше Сојузот на земјоделски здруженија и тој го даваше последниот збор околу критериумите за откуп, околу цените и меѓутоа еве и таму настана промена, му се одзедува на Сојузот и тие ингеренции така да сега во моментално како што е актуелниот закон значи тутунарите немат право да се договарат околу цената на нивниот производ. Значи тоа апсолутно е дискриминаторски закон. Ние дури сме спремни ќе одиме на Уставен суд, ќе го спориме законот, затоа што нас не доведува во една дискриминаторска позиција како тутунопроизводители. Самиот закон е контрадикторен самиот по себе, член 14 мислам дека беше, фактички највисоката асоциација на тутунски издруженија има само 5 дена, да речеме кога ќе се објава цените од откупните центри, има само некаде во рок 5 дена за се изјасни дали позитивно или негативно и тука завршува сета работа. Значи Добро, освен овие два спорни члена од законот за тутун, има нешто што ви побарале од владата, што очекувате за, рековте, многу проблеми во земјоделството, сите гранки трпат. Зборуваме сега само за тоа. Кои се првите ваши 10 барања што би ги очекувале од новата влада? Значи вака сега. Ќе ги спојам тука второто и третото прашање заедно. Значи досега сите реформи досега што ги има спроведувано 10 години да не ги спроведува тие. Фактички нов пристап да се преспрема земјоделието. Наместо реформа ремонт да се направи. Тоа точно така, да. Точно за повторно машиneријата да почне да функционира. Значи самите субвенции вие спомнавте 150 милиони евра, самите 130 милиони се за 2023. Така, значи самата основа е на погрешен начин. Значи ние треба да зборуваме за производство на храна. Значи одиш една лубеница 800 денари дојде, пример. Сите државата, сите механизми треба да ги насочи, точно е тоа, за да имаме повисоко производство, да имаме среќни земјоделци, ама од друга страна да малце и цените да бидат подостојни за целокупните граѓани на Македонија. Ама како тоа не се прави со волшебно стапче? Како може владата да ги направи цените? Со промена Ѓорѓе спомна, значи со промена на законите, постојните закони, пример го спомнавме, например, законов за тутун, каде што треба земјоделецот самиот да си каже, сепак е тутуно извозно ориентирана гранка, па со тоа ќе состави простор за останатите, например, што има потреба што произведува за домашно производство. Значи мора државата во тој дел да влезе, а ние и конечно земјоделецот да почне да се почитува и да се слуша, бидејќи најголемите проблеми ги знае само земјоделецот. И то точно земјоделецот во своето место на живење. Како што знае, например, во Прилеп, дека најголемите тутунопроизводител ги знае проблемите за тутуно. Оризопроизводител ги знае вистинските проблеми за ориз.
Значи, конечно, државата, новата влада, да ги слуша земјоделците. И заеднички да носат решение. Сите влади до сега се декларираат како земјоделски, како поддршка за земјоделците и Сите се да го... Бројките велат дека се одделуваат значителни суми, дека сме постојано во фаза на реформи и излез во пресрет на вашите барања. Значи да, ама нема никаков ефект и голем дел од тие парични средства се за крупен капитал, така да се изразам, а не за оние вистински за... Знаете вие како национална земјоделска мрежа што да побарате конкретно? Да, апсолутно. Ние имаме наша стратегија и ќе тераме во тој правец. Значи, ние мораме да дефинираме вака сега. Значи, еве пример ќе ви кажем од соседна Србија. Таму Министерство за земјоделие годишно изготвува за сите култури, земјоделски култури, годишно изготвува извештај за производни цени. Значи, ние мораме тоа да го внесеме во законски рамки, да се дефинират тоа што се тие референти. Сега е само за тутунот однапред договорено. Немаме, значи значи производна цена, значи колку реално кошта производна цена за таа за откупната цена е претходно се утврдува само за тутунот или и за некои други стратешки култури? Да. Тоа договор производство, да, претходно се. Меѓутоа цените не се значи соодветни на реалната состојба на реалните трошоци. Добро, значи примерот од Србија во однос на производните цени. Така, значи производните цени, министерството тоа си го пресмета. Да, годишно си го пресмета. Тоа е поидовна точка од каде значи почнуваат да се калкулират, да речеме, тие економски цени, тие заштитни цени, еве тие стратешки култури да речеме да се дефинираат со некои заштитни цени, државата да застане зад таквото, дали ќе го тоа субвенционира, дали ќе наложи на тие трговци да мора да ги почитуваат, да речеме, тие заштитни цени, значи мора да се обезбеде гаранција дека тај земјоделец ќе произведува одредена култура и дека ќе му биде гарантиран и откупот, меѓутоа и цената, за да може он да си направи калкулација колку ќе му биде трошко, реалниот трошок, колку ќе му биде добивката. Ние сега работиме стиги, но ние не знаеме што ќе се случи утре, значи. Ајде да ги исклучиме тука тие климатски промени, тие непогоди, значи ние буквално имаме стихино производство у Македонија. Имаме моменти на хиперпродукција, имаме моменти кога немаме производство. Еве сега драстичен пример е со зелката. Да, завршува некогаш на се јави хиперпродукција. Мислам сега требаше државата да преземе благовремено да преземе мерки затоа што они има информација од терен дека имаме зголемено производство на зелка и у меѓувреме се бара некои алтернативни пазари да можеше тај удар да се амортизира. Меѓутоа никој не мрдна со прст и за луѓето сега зелката е така речи ја ораат. Што мислам поразително. Ипак таа зелка има трошоци, има изгубени работни часови. Па и тие луѓе живеат од тоа, значи. Тоа не сме да се дозволи. Значи државата не сме по никој начин. Крај краишта, еве, нека се однесе, нека се откупе, па да се луѓето обештетат за да имат пак кондиција да работат за наредната година. Има моментално гранка на која добро и оди, која ете на пример на тие луѓе што произведуваат одреден земјоделска култура, живеат фино и се мирни? Може да бидат мирни? Во овој момент не, земјоделието не. Значи било сточарство, градинарство, полидарство, не. Значи во овој момент не. Едино и мода е добро на трговците. Да, само на трговците. Само на трговците. Теоретичарите, на пример професорите од земјоделскиот факултет и други луѓе кои се занимаваат со земјоделството на од оваа страна, често пати велат дека освен проблемот на лоша организација, имаме структурни проблеми како што е расцепканоста на земјоделските површини. Наспроти европскиот просек од 16,6 хектари, кај нас просекот е околу 1 хектар или нешто над 1 хектар, кога станува збор за обработливите површини за нивите. И честопати има парцели кои се расцепкани, значи еве и вие сами рековте, на едно место имате овоштарник, на друго место пак овоштарник, на трето место имате тутун. Или тутунот вие на повеќе места. Честопати до нивите нема пристапен пат, можеби вода. Како овој проблем треба да се реши? Имате идеја? Значи, вака сега, точно е тоа дека ова е проблем и дека треба да се цели на тоа, али сепак најбитните работи, барем за нас земјоделците, е овие основни проблеми да се решат. Ова не е основен проблем? Да, е еден од нив, ама не е толку битен, например, како за производствена цена и производствени трошоци. За да ти биде тебе загарантирано производството, за да знаеш... Тоа ја зголемува производствената цена? Ја зголемува, точно е тоа, али сега вака сега. Македонија е 93% планинска подрачје, али со супер услови за развој на секакви билки, култури и така натаму. И сега имаме ние од една страна можност, па не знам, уште во бивша Југославија имаше излезено некои анализи дека Македонија може цела Југославија да ја рани. Македонија секогаш ќе биде извозно, мора да биде извозно ориентирана
страна, бидејќи има големи површини што треба да речем да ги засади со култури што се бара на светските берси, али првенствено за домашни потреби. Расцепканоста Дали сте размислиле за окрупнување? За Да. тоа прашувам, за обединување. Да, апсолутно. Затоа што апсолутно. на ова прашање сакам да се надоврзам со следното. Како што се расцепкани вашите ниви во собственост на семејството Димитриевски? Така, Или така. вашето како Каракашев семејство. Така сте расцепкани и како здружение на земјоделци. Така, апсолутно. Имате федерација и не знам колку земјоделски здруженија. Организација, така. Зошто не умееме да се организираме, па и кога ќе настапите пред владата или пред надлежните Заеднички. институции, повеќе ќе ви држи зборот. Кога ќе тропнете на маса, тоа ќе има значење и тежина. Дали не е можеби рецептот и промената на законите во таа насока да оди на окрупнување на земјоделските парцели, на здружување на повеќе индивидуални земјоделски семејства во поголеми фарми? Дали тука некаде треба да се вака Вака сега, значи Дали е тоа можно? Да, одговор е тука, значи ќе го кажеме. Менталитет. Тоа да, во Европа е тренд. Значи мислам дека терминологијата е комасација на земјоделско земјиште, окрупнување. Меѓутоа кај нас имаме ние едни специфични услови. Ние сме на многу мала територија географска, меѓутоа имаме многу разнолика клима, има микрорегиони со посебни карактеристики, почвено-климатски услови, така да ни дозволува флексибилност во производството. Значи можеме да произведуваме од, да не кажеме медитерански растенија, па се до некои растенија што растат во алпски предели, така да речеме. Така да кај нас тај процес мислам многу тешко ќе оди и малку ќе не малку многу е значи тешко да се реализира. Но тогаш ќе бидеме помалку конкурентни од Сега само земјоделските производи од увоз, дозволете, нели? значи ние ако можеме да бидеме конкурентни, можеме да бидеме само во трудоинтензивната работа. Зошто? Ние не можеме да конкурираме не на Полска, не на Франција, да речеме, затоа што они се до совршенство донесени таму, збореме за лозарство, збореме за услови никош не овоштарство, значи таму е механизирано, автоматизирано производство и се намалени трошоците до крајно, значи. Државата вложува огромни средства. Ние, како држава, можеме значи да бидеме конкурентни само во трудоинтензивната производство. Како? Тоа е што треба да обезбедиме, значи збореме храна. Минатата година имаме не потрошено 900 милиона евра за увоз на храна. 900 милиона евра. Тоа е парадоксално за нас. Сега, богатството на Македонија е следното, што ние можеме да произведеме разноврсна храна. Значи богатста лепеза од храна, и за растително и животинско Но потекло. производната цена секогаш ќе биде проблематична. Секогаш ќе биде повисока од оние од соседството, од оние од Европа. Поради сите овие услови и сите слабости. Вака ќе ви кажеме, Нема значи да биде сега. за Не сите. е значи така. Ситуацијата Не, е следната. за индустријските култури, Ќе да. кажеме само еден пример, да колку да има јавност еден пресек што се случува. Значи минатата година имавме многу мало производство на винско грозје, така? Соседна Србија откупна цена на винското грозје беше 1 евро. Тоа е 60 денара, македонски збор. Хрватска го откупи за евро и пол. До Црна Гора стаса и до 2 евра. Потоа делни врати. Кај нас е 17 денара беше откупната 17. цена. И Само тоа- тоа кажува се значи. Како и да се модернизираме, како и да се значи усовременуваме, кај нас е проблем откупната цена. Значи ние не можеме да дојдеме до некоја прифатлива економско држлива цена. И тоа е проблем. Ние Еве. у шпицот, значи на производство на домати, на зеленчук, да речеме кога имаме шпиц, хиперпродукција, ние имаме неконтролиран увоз на градинарски производи од соседна Албанија, да речеме. Не се прави годишна стратегија што ни треба, што ќе произведеме, колку ќе произведеме? Ништо нема, никаква стратегија не Што постои. прават луѓето во секторот земјоделство вработени таму? Не знам, таму постои некои подсекторски групи кои разговарат, што разговарат ние, поима немаме таму и што договарат. Во бруто домашното производство земјоделството учествува со 8,6%. Така. Во 2022, најдов податок за минатата година, веројатно уште не е стасан, земјоделците во земјава најмногу произвеле крмна пченка. 286.655 тони, потоа пиперки скоро 238.000 тони, компири 196.000 тони, домати 151.000, јаболка 164.000 тони. Дали овие бројки се исти или се очекува да бидат исти во 2023 или секогаш различно? Зависи од климатските промени, од Тоа тоа е на вариабилно, колку значи вариабилно е. Бидејќи Еве само земјоделието и не се прави стратегија што ни треба, што треба да... Јаболката, само да ви го кажам, примерно е многу драстичен и евидентен. Ова година имавме многу навалено производство на јаболка во Ресен, во Преспанските регион. И покрај тоа, што буквално ние Но тоа е резултат на климатските промени, Да. односно на Имавме, минатата значи, и- пролет, која беше Так, сушна, так, па так, имаше так. еден врнежлив период и многу... имаше можност да се задоволат комплетно потребите на македонскиот пазар. За жал, заради некои бизнес интереси се увезува јаболки од Србија. 4000 тона имаме увоз на јаболка.
И сега што се случува? Случува се една парадоксална ситуација, а овоштарите од Пресавскиот регион поголемиот дел го предадоа значи кондиторско јаболко, а голем дел и сврља. Мислам, тоа е абсурд. Кога велите бизнис интереси, на што имате сознание кој што, зошто дозволил? Па тоа најверојатно успрега со државата. Значи се увезува се и се што еве они се повикуваат на договор за ЦЕФТА, за слободна трговија. Меѓутоа ние го имаме дискутирано тоа и на повисоко ниво и збориме дека и договор за ЦЕФТА мора да постојат некои заштитни механизми. Значи цела Европа, да речеме, и Европска унија се штите на некој начин, сопственото производство го штите. Ние немаме буквално никаква заштита. Ние во момент кога имаме наше производство, квалитетно производство, ние увезуваме од страна и ни се ствара нелојална конкуренција, значи тука и ни ги руше цените. И ние паѓаме под тие цени, значи производни цени. Имamo загуба, чиста загуба. Извини, Ѓурѓи, само да се надобрзам, да не ми летне мобето. Значи, еве ќе кажеме пример само Тирол, областа во Австрија. Така. Значи, самите јавноста наша не е информирана доволно за самите во самите членки на Европска унија како му е регулирано нив. На пример, областа Тирол, додека не ги продаде своето локално производство, нема шанси да влезе друг производ од истата држава, од Австрија, па да зборувам за другите. А кај нас нема никаква заштита за земјоделецот. А сега си имавме едно време, бидејќи многу сменуваме, имавме да речеме поголема количина компири, па влезе министеро од Полска, не знам од каде, бидејќи таму има многу ниски производствени трошоци, влезе за 3-4 денари компиро и требаше целото производство да ги сврлиме. Ние никогаш не можеме да конкурираме, на пример, како со Полска, или со Украина, или со Русија, каде што тракторот денеска, да речеме, 100 километри оди напред-назад и има многу ниски производствени трошоци. Зошто во сред јули јадеме домати од Турција, граф од Казахстан, лук од Кина? Кога имаме вакви ниви какви што имаме? Оти континуитетот ни е прекинат. Кој го прекине, еве? Па изминативе власти, значи изминативе 20-30 години. Значи рековме, имаш села празни, имаш села каде што имало 250 деца, сега имаш само 50 старци. Па кој ќе работи тие домати? Па сега, колку треба сега да вложиме за повторно да ги вратиме назад? Иако акцентот на целата емисија го ставате на производната цена, јас би сакал да кажам дека многу е поширок и подлабок проблемот во земјоделството. Еден од податокот веројатно е точен. Географската старост, возраст на населението во руралните средини изнесува 50 години. Кои е во вашите семејства, има вашите поколенија се заинтересирани да работат на нива како што велите да стануваат во темни зори или да не може да си дозволат годишен одмор? Кој е иднината, кој ќе ги работи македонските, кој ќе ги обработува македонските ниви со оглед на тоа што трендот на иселување е таков каков што е, старењето на нацијата е таков каков што е? Значи ние имаме целосен дебакал во руралните средини. Значи еве јас од Прилепска општина, пример Аленци со 250, сега има само едно дете, едно прваче има. И па са едно, не знам, ете изгледа цела земја, цело село за него изгледа чоствани, па тама ќе се реши проблемот и со купнување на земјишето. Значи нема повторно, ние немаме држава веќе како човечки ресурси, немаме за производство на храна. А сака континуитет, не може 3 години не чини, јас тие 3 години зашто ќе живеам. Пример, еве 3 години не оди тутуно. Пред 3 години бевме сведоци 100 денари тутуно. 100 денари, а дајани 300 денари. Зашто ќе живееме ние? Една година нема пари, втора година, трета година нема пари. Па ние до први не можеме да поминеме, па камо ли 3 години без пари. Сега ќе биде платена, ќе биде платена, ама нема луѓе. Значи ние сега ги имаме најголемиот проблем досега никогаш да речеме што го немала Македонија, човечки ресурси. Ние повеќе немаме човечки ресурси. И тој проблем веќе не само земјоделието, туку индустријата ги има. Вчера испратија соопштение дека факултетот за земјоделство воведува студии за дигитализација на македонскиот аграр. Дали може би е иднината во дигитализација или во вештачка интелигенција? Кој е спасот? За жал, ние многу сме далеко од тај процес. Да, имаше некои обиди, имаме и ние нешто тука покушано тај дел. И тоа добро е че диме, ние имаме проблем со човечките ресурси. Сега, генерално политиките, претходните политики, значи на владите, се одише на комерцијализација на земјоделско производство, а тоа е за нас лично погубна политика како индивидуални земјоделци, затоа што комерцијалните фирми се организираат производство што ќе биде, да речеме, за нив доходовно. Односно, нивното производство ќе биде наменето за извоз према надвор, што значи нашиот пазар и нашите граѓани пак ќе останат без храна. Едини услов за развој на земјоделието, индивидуалното земјоделие, ние сме тие што можеме да ја хранеме нацијата. И тука треба се даде главниот акцент, значи.
главниот акцент да биде насочен према индивидуалното земјоделие. Ние сме тие што можеме да понудиме континуитет у производството, разноликост на производи, али да бидеме заштитени, значи од нелојалната конкуренција, од надвожешен увоз, да можеме да обезбедиме една стабилност, значи гарантирани цени, али и гарантиран пласман. Тоа мора се, значи преку стратегии, државни стратегии, измена на закони што ги спомнаме. Значи треба да се седне сериозно, да се разговара, да се дебатира, да се најдат проблемите, да се анализират и да се барат решенија. Имаме нова влада, ќе следиме што ќе бидат реформите во земјоделството. Димитриевски, Каракашев, ви благодарам многу за гостувањето во Тилската на Телма и ви посакувам успешна жетва и сезона. Благодарам. Благодарам.